Еј, човеку, ти не си свој сопственик. Ти си во целосна сопственост на Семоќниот, чија моќ е бесконечна, на Семилостивиот, чија милост е бескрајна. Штом е така, не отежнувај си го животот, носејќи го товарот на своите плешки, затоа што тој е оној кој го дава животот и оној кој го управува, а и земјата не е без сопственик. Па затоа не грижи се и не размислувај за проблемите, ставајќи го товарот на светот врз твојата глава, затоа што нејзиниот сопственик е сезнаен и семодар. И ти си гостин. Не мешај се беспотребно и не прави забуни. А и созданијата не се неразумни, туку можеби се должни службеници. Тие се под надзор на Семудриот Семилосрдник. Не мачи си ја душата размислувајќи за нивните болки и страдања. И не обидувај се да бидеш посочувствителен и помилосрден од нивниот семилосрден Создател. А и сите овие работи што се непријателски расположени кон тебе, почнувајќи од микробот, па до несреќите, бурите, сушата и земјотресот, се во рацете на Семудриот Семилосрдник. Тој е семудар, не прави ништо залудно. Семилосрден е, милосрдноста му е во изобилство.